на репликата, почитуван министер. Пола од репликата ја потрошивте правдајќи се за вашето присуство, односно неприсуство на другите комисии. Во ред, јас не го спорам тоа, значи јасно е дека еден од вас двајца мора да биде тука. Меѓутоа, моето укажување беше вашата вичност, односно вашата посветеност да го браните овој криминален закон. Вие сте министер за финансии, го имате буџетот на Република Македонија, 5 милиарди евра буџет. Сте подпишале, еве збор не кажавте за празната кореспондентна табела. Зошто сте подпишале на невидено? Зошто сте подпишале еве на невидено? Тоа треба да го кажете на македонската јавност. Празна табела сте доставили. Понатаму кажувате за сте го предложиле предлог законот затоа што сте констатирале забелешки. Каде ги констатиравте тие забелешки? Имавме ли ние јавна дебата овдека да поразговараме малку? Можеби не во парламентот, еве во јавноста да се подискутира малку, да се види дали навистина има проблеми во тие законски решенија за да ги подобриме. Не. Вие подпишавте договор и сега врз основа на тој договор не терате нас да ги менуваме законите. Треба обратно да е. Договорот треба да е врз основа на законите. Викате сте ги убрзале процедурите. Не сте ги убрзале процедурите, значи ги кратите процедурите за да добиете побрз срок. Кога ги кратите процедурите, тука имате основа за корупција. И уште нешто, да завршам. Кажувате право на собственост. Почитуван министер, со овој закон тука што го предлагате, вие го дерогирате правото на второстепеност. Како некој ќе добие имот, односно ќе му го одземете имотот на човекот, на граѓанинот, ќе му го одземете, конечно решение, и тој сега треба да се жали понатаму на втора степен. Така? Што ако тој човек... Благодарам. Тука е прашањето што треба да го одговорите. Благодарам.